Во саботата беше одиграно дербито на 10-тото коло од Втората македонска фудбалска лига меѓу Охрид и Пелистер, во меч каде битолчани со 1-3 беа подобар ривал. По завршувањето на натпреварот, Охрид објави соопштение преку кое го изрази незадоволството од арбитражата, како што е посочено во самото соопштение. Охриѓани го посочија Фуркан Идризи како човек кој има нешто против клубот. Истакнаа дека главниот судија бил главен актер на теренот наместо фудбалерите и дека нема исти критериуми. Исто така, охридскиот второлигаш побара и од ФФМ повеќе да не го делегира Фуркан Идризи на нивните натпревари. Фуркан Идризи после суспензијата од три натпревари која што ја доби при директна намера да ни наштети на натпреварот против екипата на Беласица, сега повторно беше главен актер на натпреварот против екипата на Пелистер, каде што немаше исти критериуми за двете екипи при носењето на одлуките. Тој со неговото крајно тенденциозно судење го навлече гневот на охридската публика. Фуркан Идризи на натпреварите против екипите на Беласица и Пелистер ни додели неверојатни 21 жолти и два црвени картони. Фуркан исто така отсвири непостоечки пенал, како и безброј други лоши одлуки на наша штета. Фудбалскиот клуб Охрид Лихнидос испраќа барање до Фудбалската федерација на Македонија, лицето Фуркан Идризи во иднина да не ги суди натпреварите на Охрид Лихнидос. Лидер на табелата е Беса со 25 бодови. Пелистер сега е втор со 21 бод, а пак Детонит Плочковица има 20 бодови и се наоѓа на третото место. Охрид по поразот од Пелистер се спушти на четвртото место со 19 бодови на своето конто.